Neću na moju tenču. Akterište jedno. Вечна слава. На големата сцена на Драмскиот театар денеска се одржа комеморација за актерот Мето Јовановски. Македонскиот театарски, филмски и телевизиски глумец почина на 16 ноември на 77 годишна возраст, 20 дена по последната одиграна представа «Моето име е Горан Стефановски». На матичната сцена оствари 37 улоги, од кои повеќето се носечки, насловни, овенчани со награди и важни места во македонската театарска историја. На филмската камера за прв пат застанува во 1971 година. Јовановски се закити со бројни награди. Седум пати е лауреат на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински Прилеп, како и награда за животно дело. Пет пати на екранова награда за најдобар актер. Носител на два златни венци на Мес Сараево. Награда за најдобро актерско остварување Ристо Шишков Струмица, награда за најдобро актерско остварување на Јоаким Фест Крагуевац, две гран при награди на филмскиот фестивал во Ниш, четири награди Милтон Манаки, награда Свети Кирил и Методи, три републички признанија, 11 октомври, награда од град Скопје 13 ноември, награда за животно дело Петре Прличко и други. Бројни театарски и филмски колеги и најблиски пријатели од Македонија и регионот денеска за последен пат се прости од легендарниот Јовановски. Мето во неговиот живот стави многу. Затоа што многу знаеш и многу умееш, а и можеш. И тоа ни го остави во аманет да го чуваме ние во нашите срца. Мето беше актер кој што имаше енергија, имаше атомска бомба во себе, која ќе излезеше, го правеше тоа со некоја чудна леснотија, многу, а во суштина многу тешко е. Еве и оваа сцена е таква. Прекрасно ме враќа, значи едно 56 години. Пријателите открија дека актерот верувал на малкумина, ги сакал своите керки, а и својата брада. Без неа не се чувствувал свој. Не сакаше да ја избричи, само малку да ја подшиша. А сакаше да носи шал, капа, карирани кошули, убави чевли и широки палта и капути. Омилена му беше виолетовата боја. Сакаше јоргован. Му се допаѓаше левиот профил од неговото лице. Сакаше тишина во ходниците низ театарот пред почетокот на секоја представа. Јовановски од присутните на комеморацијата беше поздравен со аплауз, како што доликува на неговата актерска големина.